Сите што ги спомна. Не гледам да се во затвор, освен Мијалков и, кого кажавте, Јанкуловска. Тие кои што ги напаѓавте и ги нарекувате фамилија, се здруживте па станавте една фамилија, па ја уништивте државата. Е, сега вака, обично немам, знае потпретседателот и колегите кои што се подолг период, немам обичај да навредувам мој колега, затоа што сите колеги ги почитувам. Ама вака ме чепнавте затоа што вие, лично вие, го потпишавте законот за двојазичност, за да извештајот изгледа вака, па ми го нарушува природниот тек на окото, па оди на македонски вака, па на албански вака. Некој ќе оди во затвор, ама не знам кој. Размисли си добро што си направил. 35.000 амандмани од опозицијата во контејнер ги фрливте. Благодарам. Унитарноста на државата ја чепнавте. Благодарам. И ти ќе стануваш мене да ми кажуваш за затвори. Благодарам. Дај Боже сите што направиле криминал да одат во затвор. Дај Боже, ама со вас нема да одат. Не слушнав некој да оди во затвор. Ама, Благица, заврши времето.